6 месеци имаме институционален молк за оваа огромна трагедија во која што 62 млади луѓе го загубија својот живот. Тука сме за да ги потсетиме институциите дека време е да почнат да си ја работат својата работа, дека од утре веќе нема да молчиме. Ова е само одраз на ужасната состојба во која што ни е општеството и државата и мора да се бориме против тоа заедно, колку и да боли, колку и да ни е мака, мора да се држиме заедно. На жалост, властите треба подхитно да преземат нешто. Посебно разочарана сум од малата излезеност на луѓето овдека што се, не дај Боже да му се случи на некого. Правдата е спора, ама ќе дојде. Сигурно. Не смееме да заборавиме, бидејќи не се единствени и секој ден гледаме дека сѐ само продолжува и дека нема крај. Затоа треба уште повеќе да се обединиме, уште повеќе да не ги забораваме и да продолжиме на ваков начин да се собираме.